Почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно ново издание на Рапорт. Во годините на срамната приватизација, Штип и Источниот регион беа едни од најпогодените и најуништените региони во државата, каде многу луѓе останаа без работа и беа доведени на работ на екзистенцијата. Сепак со развојот на економијата преку реализација на новите инвестиции се придонесе и за отворање на нови работни места, а со тоа и подобар и поквалитетен живот на граѓаните. Финишираат разговорите со повеќе странски компании за инвестиции во земјава. Во игра се фирми од различни сектори. Дел од нив веќе имаат донесено интернет одлуки за инвестиции, дел се очекува да донесат ваква одлука во престојниве месеци, дел се уште го скенираат теренот и бизнис климата. Да го проследиме кратко прилогот што следува. Странски инвестиции, нови вработувања и подобра инфраструктура за Источна Македонија. Во последните 5 години интензивно се работи на раст и развој на економијата на источниот дел од државата. Штип и Источниот регион беа едни од најпогодените и најуништените региони во државата, каде многу луѓе останаа без работа и беа доведени на работ на екзистенцијата. Инвестициите растат, зоните се градат забрзано. Почна изградбата на 2 нови технолошко-индустријски зони во Источна Македонија, едната во Виница, другата во Берово, а во Штип веќе постои. Тоа е одлична можност како за странските, така и за домашните компании да ги прошират своите капацитети. Австријски Техспорт, кој пред една година ги постави темелите, веќе од Виница го има и првото производство на опрема за пожарни, која ги снабдува светски познати метрополи и има околу 130 вработени. Во моментот во Кочани Амфенол е светски лидер во производство на интерконекцијски производи. Тие произведуваат кабли за вградување во автомобилската индустрија, како и антенски структури, што телекомуникацијските компании ги користат за нивни базни станици за мобилната телефонија. Овде во моментот вработени има над 100. Поголем оптимизам владее и во втората странска инвестиција во Кочани. Холандската компанија Антура веќе почна со изградбата на својот капацитет, каде ќе произведува расади на орхидеи на странските пазари, правенствено на западноевропските. Компанијата, која е позната по производство на цвеќе и семенски материјал, во Кочани ангажираше околу 300 работници. Со изградба на индустријска зона која ќе се простира на околу 10 хектари и македонска каменица тргнува во лов на инвеститори. За да се привлечат инвеститорите, тие ќе бидат ослободени од секакви комунални такси, како и давачки за електротификација и патна инфраструктура. Најголем број вработени има во втората Джонсон Контролс, која е изградена во Тир зоната во Штип. Таму вработени има околу 1100 луѓе од повеќе места како Штип, Пробиштип, Свети Николе, Кочани и Велес. Фабриката е специјализирана во производство на покривки за автомобилски седишта и се очекува во рок од 1 година да започне да снабдува европски клиенти. Изградбата на италијанската фабрика Кондево во Штипската Тир зона е резултат на стратегијата за привлекување странски инвестиции. Надвор од Тир зоната во Штипската индустријска зона Запад се очекува да започне изградбата на втората фабрика на белгиската компанија Ван Хол и штипската позната долгогодишна компанија Актива. Новиот капацитет на Семак Фешн ќе го гради штипската фирма Актива и се планира да биде завршен најдоцна до јули 2016 година. Овде е руската компанија Кранфелд Фаундри, која ќе инвестира во Пробиштип, каде ќе гради најсовремена високо автоматизирана еколошка леарница за производство на делови за автомобилската индустрија, а овде ќе бидат вработени околу 300 луѓе. Истокот беше заборавен и невработен, но со интензивното отворање на новите фабрики низ Источниот регион, Истокот полека заживува. Во иднина се очекува стапката на вработеност да се намали, исто така и миграцијата да запре. Го проследивме прилогот, направивме краток осврт за последните години, колку и каде се отворени нови фабрики и работни места. Повеќе на оваа тема ќе разговараме со потпредседателот на владата на Република Македонија, задолжен за економски прашања, господинот Владимир Пишевски. Добро вечер, господине Владимир, и добро дојдовте во емисијата Рапорт на Канал Плюс телевизија. Добро вечер и за вас и за гледачите на вашата телевизија. Задоволство е да сум овде.
Така, ВМРО ДПМН пред 20 на дена започна со реализација на обемен проект под мотото на Македонија и треба твојата идеја. 4 тима од ВМРО ДПМН посетија повеќе општини и градови низ земјава. Каков е досегашниот интерес од граѓаните? Што очекувате од организацијата на оваа трибина? Па, ВМРО ДПМН, како и за сите парламентарни избори, за овие се подготвува многу сериозно. Она пошто историски е познат ВМРО ДПМН, тоа е квалитетот на предизборната програма, која понатаму се преточува во владина програма за која што даваме на крајот од мандатот и отчет. Слично постапуваме и овој пат, но овој пат, така да кажем, мрежата ја фрламе многу пошироко. Имено покрај традиционалниот пристап на прибирање на идеи од партиското членство, од разните институции каде што ВМРО ДПМН има функционери преку сите органи кои што постојат во партијата, овој пат го постуваме диапазонот многу пошироко, како што кажав, сите граѓани од сите групи кои што имаат соодветен интерес имаат можност да предложат своји идеи до ВМРО ДПМН како политичка партија, кој што би станале дел од нашата програма за следните парламентарни избори во април. Имено и до сега, почнувајќи од првата програма од 2006 година, која што беше тогаш само во 100 чекори, така наречена, но и тоа беше еден револуционерен потек. Гледано од тогаш наваму, секој пат програмата стануваше се поголема и пообемна, за да на последните парламентарни избори имаме програма која што содржеше над 2000 проекти. Јас очекувам дека оваа програма ќе биде уште поголема, уште поквалитетна и исто како и до сега воглавно базирана на предлозите и идеите од граѓаните, бидејќи независно за тоа колкава експертиза има одредена група, дали е тоа во партијата или во некоја научна институција, сепак политиката е насочена кон граѓаните и токму граѓаните најпрецизно знаат што е оно што им се нивни секојдневни потребни. Се разбира, партијата со своите кадри има и стратешки поглед за развојот на државата и сите тие стратешки погледи колку проекти ќе бидат содржани во програмата, но многу е важно да тие бидат комплементарни со оно што се секојдневни потреби на граѓаните во делот на образованието, во делот на здравството, во делот на инфраструктурата, во делот на социјалната заштита и така натаму, така што секој оној кој што има определена идеја, му предлагаме, сугерираме, бараме да ги предложи до ВМРО ДПМН, ние тоа внимателно ќе го разгледаме и она што сметаме дека заслужува да се најде во програмата, ќе се најде во програмата и исто како и досега голем дел од граѓаните понатаму ќе видат како истото и се реализира. Така, од неодамна еден од тимовите присуствуваше и на трибина во Штип. Во Источна Македонија уште од периодот на приватизацијата познато е дека невработеноста е на високо ниво. Кои потешкоти и идеи освен невработеноста се презентира на трибината во Штип и дали веќе се назираат потенцијалните решенија за проблемите на граѓаните од овој регион? Па ние во изминатите години развојот на Источна Македонија го ставивме како еден од највисоките приоритети, бидејќи во периодот на транзицијата Источна Македонија беше можеби и најмногу погодена со невработеност, со губење на работните места и со намалување на животниот стандард. Од тие причини започнавме на низа на проекти кои што беа токму насочени кон Источна Македонија и не случајно и продолжуваме со трибини во Источна Македонија, бидејќи сметаме дека тоа е срцето на Македонија, тоа е местото од каде што во суштина и се брани Македонија на сите полиња, но и местото каде што во изминатиот период имаше и засилено иселување кон западните држави. Проектите како што се подобрување на патната инфраструктура, креирањето на и слободната економска зона во Штип, слободните економски зони што се најавени во Виница, во Делчево, но и индустријските зони кои што треба да се градат во овој дел на земјата се резултат на претходната работа и ангажман, но и на сугестиите од самите граѓани. Сега што се однесува до самите трибини, до самите идеи, до сега често пати се работи за микс, кога се добиваат идеите од граѓаните, дел се насочени кон системски решенија на некои прашања кои што тангираат поширока група на луѓе, некој пат се работи за некој индивидуален проблем, но сите тие ќе бидат третирани со максимална сериозност. Некој пат да се предложи можеби едноставно постување со обраќаен знак некаде,
кој што ќе помогне во регулирање на сообраќајот или некако комунално решение, поврзување некој пат, некоја раскрца или нешто слично, дури ако не се најде во програмата, тоа не значи дека нема да биде реализирано. Имено ние не чекаме, како ни досега, секогаш кога се слушаат проблеми и сугестии од граѓаните, доколку можеме, процениме дека е идејата добра и можеме да реализираме и ден поскоро, не се чека сега да се направи таа дел од програма, туку се оди веднаш во реализација. Така што, како и дополнување на претходното прашање, и сугестиите што беа на претходните трибини, вклучително ова во Штип, ние не даваме ветување за ниту една идеја што ќе ја слушнеме сега дека ќе биде дел од програмата, но даваме ветување дека секоја идеја ќе биде внимателно анализирана, ќе биде направен обид да се види дали врз основа на таа идеја може да се направи некакво системско решение. Некој пат позади некаков индивидуален проблем може да се идентификува, ако се погледне пошироко, дека истиот проблем што може би го мачи некој граѓанин во Штип, може би некоја законска процедура како да се добие некоја градежна дозвола или нешто слично, да истиот проблем се јавува не само во Штип, него се јавува на многу други места, се анализира каде е законскиот проблем, каде е системскиот проблем и врз основа на тоа се предлага решение. Така што некогаш, кога можеби некој граѓанин ќе даде предлог за решавање на негов личен проблем, тој понатаму прераснува во решање на проблем на многу поширока група на граѓани. Така да сите овие предлози се анализираат внимателно и ќе бидат најсериозно земени во предвид при изработка на програмата што е за изборите во април. Така, во моментот во земјата има несекојдневна ситуација да опозицијата учествува во власта на државата. Како се одвива функционирањето на владата во овие моменти? Па за жал, сведоци сме на една ситуација која што е неприродна. Имено традиционално на сите избори политичките партии излегуваат со соодветна програма, со соодветен кредибилитет, со историја позади себе. Тоа беше и со досегашните парламентарни избори, каде што и ВМРО ДПМН како главна партија и главниот опозиционен блок предводен од СДСМ излегуваа со соодветна понуда на граѓаните. ВМРО ДПМН секогаш што многу посериозна, посеопфатна програма, многу посилен кадровски тим и тоа резултираше со дојрба која што недвосмислено му беше дадена на ВМРО ДПМН и коалицијата што ја предводевме ние како главна политичка партија во тој блок, да се формира влада и да се стапи во спроведување на таа програма. И оттука политичкиот легитимитет на ВМРО ДПМН беше неспорен. За жал, како резултат на нелегалното дејствување на СДСМ, кој што отпочна кризата со објавување на телефонските разговори кои што се нелегално прислушкувани, понатаму истите биле манипулирани, модифицирани и пласирани со определена цел во јавноста, при тоа поддржани од некои други елементи кои што се надвор од државата со цел да се предизвика политичка дестабилизација на државата, во тоа и се успеа. Те успеа да дестабилизираат државата, успеа да имиджот на државата го нарушат и да предизвикаат политичка криза која што бараше да се вмеши меѓународниот фактор. Под притисок на меѓународниот фактор, со цел да сепак се обезбеди долгорочна стабилност на државата. Ние како ВМРО ДПМН бевме соочени со дилема. Знаеме дека СДСМ тоа што го прави е нелегално. Луѓе кои што ги вршиле тие нелегални прислушкувања го признаа делото, затоа не се соочи, него веќе издржуваат затворска казна, значи нешто што е базирано на нелегални принципи, на еден начин стана дел од нашата политичка реалност, можевме да одлучиме да го игнорираме целосно тоа однесување на СДСМ, но по цена на политичка штета посериозна за еднината на Македонија од страна на меѓународната заедница, или да речеме добро, ајде да се придвижиме кон конечна разрешница на оваа политичка криза, која што несомнено ќе се случи на избори. И целта на изборите во април таа да се дојде до разрешница на оваа политичка криза. Но како дел од таа, да речем, постапка на целиот тој процес, СДСМ именуваше и 2 министри во владата и неколку заменици. Да не заборавиме, тие луѓе, иако е тоа резултат на политички договор, го немаат целосниот политички легитимитет што доаѓа од едни избори.
И токму поради тоа тие не може да го вршат капацитетот на министри целосно, бидејќи министер се станува кога вашата партија влегува во коалиција која што ги добива изборите и соодветно се изгласува во парламентот. Ова не беше случај така. И токму обидите што ги имаат нивните министри, понатаму наместо да се грижат за она што реално беа нивна грижа, или да речем нивен страв дека следните избори можеби би постоеле некакви злоупотреби на власта, наместо тоа да биде нивниот главен начин на действување, тие почнуваат да се занимаваат со водење на тие институции на начин како да нивната партија на власт, што го немаат како поддршка од граѓаните. И сведоци сме сега на разноразни секојдневни мини кризни ситуации кои што ги создаваат нивните министри или заменици министри, кои што се обидуваат да креираат некакви трагични сценарија на не знам какви злоупотреби, наместо да се фокусираат на оно за што беа назначени на тие функции, а тоа е да се грижат да нема никакви злоупотреби, тие самите да се уверат дека нема да има никакви злоупотреби од страна на институциите во начинот на организирање на изборите. И мислам дека како што постепено навлегуваат во работата, како што се запознаваат со институциите, сепак се работи и во двата, речиси во сите случаи, и кај замениците, и кај министрите, тоа се луѓе кои што досега немале можност да учествуваат во работа на ниту една државна институција од извршната власт. Не зборам, тие биле членови некои од нив на парламентот, дел не били ни на парламентот, но сосема едно да се седи од страна и повремено да се појавувате во медиумите и да давате определени коментари за дадени мерки и политики, од она да се најдете во некоја институција и секојдневно да се занимавате со проблемите на таа институција. Како што сега постепено ги осознаваат институциите, гледаат како функционираат, гледаат дека нема основа за нивните тврдења дека овие институции биле ставани во функција на ВМРО ДПМН за да бидат изборите, се обидуваат да најдат некакви други теми со цел да се предизвика некаков скандал во јавноста, несвесни дека во суштина прават штета на државата, тоа е едно, и второ, дека излегуваат во рамките на мандатот кој што им е даден како резултат на политичкиот договор. Политичкиот договор беше: бидете таму, видете дека институциите се спремни дека нови избори, иако ние го тврдиме тоа исто како и на претходните избори, нема да има некакво ставање на тие институции во функција на добивање на изборите. Еве, например, само една мала илустрација, ако го погледнете Министерството за труд и социјална политика, каде што една од главните забелешки на опозицијата беше дека преку тоа министерство всушност се влијае на гласачите така што се ставаат вештачки на списоците некакви корисници за социјална помош и луѓето со тоа добиваат екстра пари од државата и со тоа ВМРО ДПМН ги добива изборите. Апсолутно не е точно, бидејќи ако се гледа периодот од кога ВМРО ДПМН почнува и ја презема институцијата Министерство за труд и социјална политика, претходно беше раководено од некои други политички партии, бројот на корисници на социјална помош паѓа. Тоа е затоа што ние почнавме еден широк процес на елиминирање на злоупотребите во самите списоци за корисници на социјална помош. Значи, не само што не сме додавале, и днес сме го корисници, па тоа да го користиме како начин на купување на гласачи, што сака да го каже опозицијата. Обратно, оному каде што сме детектирале, а се работи за илјадници случаи кои што сме ги детектирале преку една широка постапка, каде што луѓе земале социјална помош незаслужени, биле тие избришени од списоците со цел да се создадат заштеди во буџетот и да се употребат тие пари на други места. Значи, институциите си функционирали, не биле ставени во функција на изборите, но тоа е. Сега ќе дојдат изборите во април, граѓаните имаат можност сега да видат како се воделе институциите и како се водеа кога ВМРО ДПМН раководеше со нив, како се раководат сега кога СДСМ стави своји луѓе таму, и тоа ќе биде дел од вкупната рамка за тоа како еден гласач ќе се одлучи на кого ќе го даде својот глас, на ВМРО ДПМН или на СДСМ. Сепак останува граѓаните да одлучат. Така е. Така, еве минатата недела остваривте средба, остваривте работна посета во Соединетите Американски држави, при што реализиравте повеќе посети низ повеќе американски компании. Еве подетално ако може да ни кажете за оваа посета, какви се ефектите? Дали да очекуваме во блиска иднина да се инвестира нешто во нашава држава? И премиерот Никола Груевски
сите членови на владата имаме повеќе пати кажано дека нашиот главен фокус во работата е економијата. Генерално, ако погледнете било кој учебник за макроекономија или за развој на државите, развој на една економија, секогаш главниот фокус се става на два аспекта: економски раст и создавање на нови работни места. И ние тоа уште од самиот почеток си го ставивме како главна цел, бидејќи квалитетот на животот на граѓаните навистина се оценува према тоа каква здравствена заштита добиваат, каква инфраструктура имаат, каква социјална помош примаат, но средствата за тоа да се постигне мора да произлезат од економијата. Ако имате силна економија, растешка економија, ако имате отварање на нови работни места, ќе има средства, приходи во буџетот за да се финансираат и сите овие дополнителни активности што значат зголемување на квалитетот на животот на граѓаните. Од тие причини и покрај тоа што имаме ситуација на политичка криза, ние не прекинавме со напорите на подобрување на економијата. Голем број на инвеститори во изминатиот период ги објавија своите инвестиции. Започнаме со голем број на проекти во делот на создавање на нови работни места. Конечно, еве сега се објави најновиот податок за стапката на невработеност, која што веќе падната на историски најниско ниво и понатаму континуирано паѓа, сега има 25,5% стапка на невработеност, за разлика од 38% кои што ни ги остави СДСМ. И посетата на САД е само една од активностите кои што се исто во оваа насока. Целата структура што имаме направено за привлекување на странски инвестиции и понатаму работи со полна пареја. Од Агенцијата за странски инвестиции, од промоторите кои што ги имаме, министрите што се за странски инвестиции, тие со несмалено темпо си работат својата работа и јас како вице-премиер заложен за економски прашања, кој што и координира еден добар дел од овие активности, продолжувам со оваа активност, така што ова што беше работна посета на Соединетите американски држави е нешто што е работено во изминатиот период. Понекогпат се работи за директни роудшоу, каде што пред поголема група на компании во исто време се прави презентација, но целта е секогаш кога можете врз основа на тие роудшоу да понатаму закажете директни презентации кај самите компании. Тоа се случи овој пат, седишето на посетата беше Чикаго и државите што се наоѓаат, сојузните држави околу Чикаго. Чикаго се наоѓа во Илиноис, но тука се и Висконсин и Минесота, така да и во тие сојузни држави на Соединетите американски држави направив посети заедно со нашиот промотор таму. Со една од компаниите веќе и договоривме за време на посетата дека тие ќе отворат еден инженерски центар во Република Македонија. Се работи за компанија која што дава софистицирани инженерски услуги во делот на проектирање на електрични инсталации, но за напредни индустријски погони. Веќе имаат и определени клиенти во регионот кои што тие сега ги сервисираат од Америка, но заместо да го прават од Америка ќе биде од овдека и тоа понатаму ќе се шири и кон другите, кон нови клиенти кои што тие ќе ги наоѓаат. Имавме разговори традиционално со неколку компании од автомобилската индустрија. Ние имавме стратешка одлука донесено да овој сектор биде еден кој што ќе биде окосницата на нашиот развој во овој период на функционирање на владата. Со неколку компании од таа дејност се видовме. Морам да напомнам дека средби се одвиваат на највисоко ниво. Најчесто се тоа средби или со главниот директор на компанијата или со неколку членови од бордот на директори на компанијата. Презентациите траат по неколку часа, се водат интензивни разговори за тоа кои се условите кај нас, кои што владеат на економско поле, генерално севкупната бизнис клима во државата, што е она што е постигнато до сега, кои се инвеститорите кои што се присутни во Македонија, за понатаму да се фокусираме директно и на самата работа на самата компанија, кои се нивните планови за ширење, каде имаат фабрики, каде планираат да отворат, кои се пазарите и каков тип на инвестиција би бил згоден доколку се одлучат за Македонија. Идејата е секогаш да онаму каде што немало можност да ја посетат државата, да се договори посета и кај сите компании кои што тоа не го направиле, успеавме, се договоривме во наредниот квартал да тие ја посетат Република Македонија, што е првиот сериозен чекор за носење на инвестиција. Со неколку од нив веќе имаат посетено Македонија, па разговаравме за конкретни локации, каде би било згодно, кои биле
механизмите на поддршка што ќе ги добијат од државата. Така што севкупно јас сум многу задоволен од посетата, особено од работата на нашиот промотор за делот на Централно-Западна Америка, така изразот таму, Midwest United States, тој е господинот Дејан Величко, кој што долго години е таму и одлично си ја врши својата работа. Дел од овие проекти понатаму ќе бидат превземени и контактите од некои од нашите министри за странски инвестиции, дел ќе бидат преземени и од Виктор Мизо, директорот на дирекцијата за слободни економски зони, дел од министрот Джери Наумов. Со сите ние сме во одлична координација и повторно ќе кажам, неколку посети ќе бидат остварени. Со дел од нив една компанија ќе отвори инженерска операција, а верувам дека една до две од овие со кои што сме во напредна фаза веќе ќе донесат одлука за инвестирање. Така, пред околу еден месец делегација на владата, предводена од председателот на владата Никола Груевски, во која бевте и вие оствари работна посета и во Народна република Кина, која е една од најбрзо растечките економии во светот. Дали може да очекуваме наплив на кинески компании да инвестираат овде? Значи, Народна република Кина во моментот е втора економија во светот. А ако се гледа по паритетот на куповна моќ, дури и број еден во светот. Значи, по номинален износ Кина има околу 70, Соединените американски држави имаат околу 70% поголем бруто домашен производ од Кина, но повторно ќе кажам по куповната моќ Кина со својот огромен број на жители е можеби економија број еден во светот во овој момент. Работата со кинеските компании се разликува од работата со западните компании. Работата со кинеските компании се разликува малце од работата со другите компании. Таму бараат и силна политичка поддршка. За среќа ние имаме одлични политички односи со Народна република Кина. На државно ниво понудивме неколку проекти кои што кинеската влада ќе ги анализира и ќе се врати со повратна информација да видиме што тоа би можело да се реализира во наредниот период. Остваривме и директни контакти со неколку кинески компании кои што се заинтересирани за инвестирање во Македонија. Очекуваме посета и од нив, така што она што треба да биде наша стратешка опредба да ги диверсифицираме изворот на странски инвестиции, да не доаѓаат само од една држава или од еден регион, туку од повеќе региони, мислам дека го работиме успешно, така што очекувам позитивни вести од Народна република Кина. Така, еве на кратко во ваши претходни интервјуа споменавте дека економскиот развој е комплементирана активност. Како вие го гледате економскиот развој на Република Македонија? Кога велам комплементарен, тоа значи дека не може да имате успешна политика само во еден сегмент. Значи, дури оние што се сметаа за помошни сегменти во економијата, што ги спомнав претходно, како што е здравството, социјалната заштита, или, например, дури заштитата на правата на работниците, доколку не се добро решени, тогаш ќе трпи и останатиот дел од економијата. Затоа е потребно сите мерки и политики да се комплементарни една на друга. Значи, прво е потребно да задржите макроекономска стабилност во државата. Тоа е една основа која што гарантира дека инвеститори што ќе дојдат ќе имаат стабилна клима и тогаш тие прават долгорочни планови. Тоа е човечка психологија. Кога состојбата во една држава или економија е нестабилна или променлива, никој или многу малку се одлучуваат на долгорочни инвестиции. Ако имате стабилна, тогаш луѓето прават и подолгорочни инвестиции. На втор момент кој што е многу битен е да имате квалитетна бизнис клима. Тоа значи дека товарот на државата со администрација врз компаниите треба да биде многу мал, да тие едноставно лесно се снаоѓаат низ системот и тоа е нешто каде што постигнавме навистина одлични резултати. Имено добро е познато дека Македонија во делот на бизнис климата оваа година беше оценета од страна на Светската банка како 12-та најуспешна економија држава во светот, значи понапред од многу држави во Европската унија. И тоа е следниот предуслов. Понатаму треба да имате добра инфраструктура. Значи, ако имате квалитетни патишта, квалитетна телекомуникациона структура, стабилно снабдување со
енергенци, електрична енергија, нафта и понатаму. Тоа е уште еден предуслов и конечно потребно да имате и квалитетна работна сила. За тоа се потребни сите оние мерки што ги правиме во образованието, за да во годините што следат има стабилно снабдување со квалитетна и обучена работна сила за компаниите кои понатаму ќе испорачуваат производи и услуги во економијата. Ако се тоа го правите, се создаваат предуслови да и домашните и странските компании работат успешно во земјата. И сите наши мерки и политики се токму насочени во ова постигнување на еден секупен резултат во сите овие области, бидејќи само тогаш може да се добијат стапките на раст на економијата кои што ги имавме во изминатиот период и кои што и се потребни на Македонија во периодот што следи. Така, господине Пешевски, еве за крај по-конкретно кратко прашање, кои конкретни активности би може да ги очекуваме од владата на Република Македонија за економскиот развој во источниот регион? Па активност има многу, значи она што го говориме за делот на подобрување на бизнис климата, образованието и слично, тие се протегаат на територијата на целата земја, но како што кажав, еден многу важен сегмент е подобрувањето на инфраструктурата и јас ќе ми дозволите сега да дел од овие проекти ги прочитам, за да не изгрешам малку во бројките или во должините, бидејќи Источна Македонија традиционално не беше добро патно поврзана, инфраструктурно поврзана со централниот дел на Македонија и покрај она што се главните проекти, како што е завршување на коридорот 10, значи Демир Капија Смоквица, што е автопатот, и градењето на двата автопатишта, што е од Миладиновци до Штип и во западниот дел на Македонија, кои што ја прават Македонија во моментот држава каде што се градат најмногу автопатишта или должина на километри по глава на жител во Европа, потребно е да се подобри останатиот дел од регионална и локална патна инфраструктура. Делот тоа е веќе и направено, но дозволете ви да кажам дел од проектите кои што ќе одат во таа насока. Значи, како што е познато, во тек изградба на експресниот пат од Велес до Кадрифаково, јас по тој пат сега и дојдов, каде што во должина од 25,9 км ќе бидат инвестирани 14,6 милиони евра. Во овој месец ќе се започне тој со работа на регионалниот пат Делчево-Голак со должина од 11,5 км, проценета вредност околу 1,7 милиони евра. Во наредниот период, значи, ќе се гради Кочани Делчево во должина од 30 км со проценната вредност околу 10 милиони евра. Штип Кочани експресен пат во должина од 26 км, вредност 53,4 милиони евра. Штип Радовиш експресен пат 38 км, вредност 64 милиони евра. Ранковце Крива Паланка во должина од 26 км, 78 милиони евра. Пробиштипски центар Пониква во должина од 13 км со вредност од 5 милиони евра. Крива Паланка Македонска каменица во вредност од 10 милиони евра и така натаму. Значи, ова се само регионалните патишта, бројот на локални патишта е огромен. Ние досега имаме направено околу 750 км на локални патишта во кои што се инвестирани значителни средства, што значи ќе продолжиме со работа на овој дел од инфраструктурата, проектот за подобрување на водоводни и канализациони системи со Европската инвестициона банка и тој продолжува, сите општини треба да ги користат. Енергетското поврзување исто продолжува, така да очекувам навистина силно засилување на инфраструктурата во Источна Македонија, што во соработка со новите индустријски зони, новите слободни економски зони, искористување на постоечките, конечно ќе го реши прашањето на вработеноста на многу повисоко ниво и ќе видиме и зголемување на животниот стандард на граѓаните. Така, ви благодарам на гостувањето, господине Пешевски. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, ова беше се во денешното издание на Рапорт. Имајте пријатна вечер.